Граѓаните сѐ повеќе се охрабруваат да пријават корупција. Денес на работилница „Осмели се, пријави корупција“ во организација на Transparency International Македонија, граѓаните и претставниците од институциите на Тетово ги одредуваа насоките за понатамошно делување за пријавување на веќе постоечка корупција во судството или кој било друг систем. Ова е трета по ред работилница во Тетово. Денеска овде во Тетово сме веќе трет пат, значи имаме втора работилница, претходно го најавивме и почетокот на проектот. Значи, пред година и пол почна во Тетово да работи Канцеларијата за правни совети на граѓаните во соработка со Transparency International Македонија, проект кој што е поддржан од Кралството Холандија. И денеска овде сакаме да ги поделиме со граѓаните на Тетово и со присутните на оваа работилница нашите резултати. Значи, што е она што го постигнавме сите заедно. Нашата канцеларија беше само канцеларија, таа не може да живее доколку не дојдат граѓаните да пријават некаков случај или доколку ние не најдеме начин во соработка со институциите или со барање за пристап до информации или на друг начин да им помогнеме на граѓаните. Имавме многу убава и многу успешна соработка. Впечатокот е дека граѓаните стекнаа доверба во нашата канцеларија и она што е уште поважно, впечатокот е дека граѓаните се охрабрија. Сѐ поголем број на граѓани се охрабрени, се осмелуваат и сакаат да дојдат да пријават случај за кој што тие сметаат дека е корупција и сакаат да дојдат и да побараат правна помош во нашата канцеларија за тоа што им се случило во комуникација со некоја од институциите. Една убава соработка, една успешна соработка и затоа дојдовме да ги покажеме резултатите и да поразговараме како понатаму. Значи, овде се присутни и граѓаните и претставниците на институциите, да видиме со што сме се соочиле, дали имало некаков проблем и како да бидеме понатаму уште поуспешни. Центарот за совети и правна помош при Регионалната канцеларија на Transparency International Македонија во Тетово на денешната работилница ги презентираше и сумираше резултатите од едноиполгодишното работење. Од она што граѓаните го пријавиле или побарале поддршка од нашата канцеларија, имаше позитивни резултати во повеќе случаи. Исто така, некои случаи, затоа што бараа или претставуваа случаи на сериозни проблеми во системското функционирање на државата, ги прикажуваме еве и денеска како истражувачки новинарски стории. За некои од нив се водени пошироки дебати, затоа што покрај тоа што треба позитивно да се реши еден случај, треба да се создаде воопшто амбиент и услови во државата таквите случаи да не се повторуваат. И затоа, еве, да ги видиме сите тие аспекти за во иднина да се подобри функционирањето на целиот систем. Во Регионалната канцеларија на Transparency International Македонија во Тетово можат да се обратат сите лица кои се соочени со ризик од корупција. Центарот за совети и правна помош ќе им овозможи консултации, прибирање јавни информации и следење, а со тоа и подигање на одговорноста и отчетноста на јавните институции и зајакнување на владеењето на правото.